Благородна граѓанска иницијатива може да развесели многу детски срца во Штип, кои новогодишните и божиќни празници ги доживуваат посебно искрено и емотивно. Поради ова до нашата телевизија се обратија група граѓани со конкретен предлог. Да организираме заеднички хуманитарна акција за граѓаните да можат на одредено место да остават пакетчиња за децата кои од различни причини за Нова година ќе ги немаат. Телевизија Стар е општествено одговорна телевизија и очекуваме дека нашата иницијатива ќе биде прифатена. Телевизија Стар со задоволство ја прифаќа идејата и ја надополнува, вклучувајќи го и градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски, кој во врска со неа изјави. Ова е една и хуманитарна, но и една пријатна активност која што можеме сите заедно да ја изорганизираме. Јас можам само да повикам граѓаните да се вклучат во активноста, да сѐ она кое што сакаат како новогодишно пакетче да го донираат кон одредени семејства, фамилии на кои што е потребно, да го достават во просториите на општина Штип, во холот на општина Штип, бидејќи ние имаме 24 часовен надзор во општината, така што ќе се вклучиме во оваа активност, а дополнително како општина веќе имаме обезбедено поголема количина на пакетчиња кои што ќе ги донираме на дечињата. Почнувајќи од денес, сите оние кои освен на своите новогодишните празници сакаат да им ги разубават и на други деца, пакетчињата ќе можат да ги остават овде, во холот од зградата на општина Штип. Донираните пакетчиња и други новогодишни подароци и реквизити во соработка со Црвениот крст, Центарот за социјални грижи и други организации и асоцијации ќе бидат предадени на од нив посочени деца и семејства.